Од една година до максимум еден месец се намалува процедурата за добивање дозволи за поставување фотоволтаици на семејни кровови и за малите потрошувачи, велат од Регулаторна комисија. Добивањето градежна дозвола од општините за инсталирање на фотоволтаици за сега беше еден од најголемите проблеми на граѓаните кои одлучуваат да инвестираат во сопствено производство на електрична енергија. Во тек се измени на Законот за градба во кој се бара домаќинствата кои ќе поставуваат фотоволтаици на своите кровови повеќе да немаат обврска да добијат решение од општината за поставување на фотоволтаиците. Освен ова, од Регулаторна најавуваат и друга поволност. Домаќинствата струја сега ќе продаваат и на ЕВН Хоум и за произведената електрична енергија нема да имаат обврска да плаќаат мрежарина и на тој начин ќе заштедат многу средства. Од Министерството за економија сметаат дека со новите правила на граѓаните и компаниите им се овозможува да произведуваат електрична енергија на нивните покриви и да ја продаваат на откупувачот и дистрибутер на електрична енергија. Досега во Македонија има околу 500 домаќинства кои инсталирале фотоволтаици над своите домови. Надлежните потенцираа дека инвестицијата чини околу 6000 евра и на краток или среден рок таа е одлично исплатлива.